Од идната година, Пастрмалијадата ќе се одржува на улицата Ванчо Пркјев во Штип, позната како Едносмерната. Освен промена на локација, промени ќе има и во концептот, изјави градоначалникот Иван Јорданов. Планираме еден поинаков концепт, каде што значење ќе дадеме пред се на угостителите, за да навистина го презентираме на најдобар можен начин брендот Пастрмалија и да мотивираме што е можно поголем број на посетители кои што ќе ги посетат угостителските локали, кои што практично ќе дојдат за да ја пробат вкусната пастрмалија, но во исто време исто така и да понудиме добра забава. Во однос на што туку завршената Пастрмалијада, Јорданов изјави: Овој изминат викенд Штип го посетија доста граѓани од околните населени места и градови, но и од околните држави. Имаше доста голема посетеност, на мое огромно задоволство и на задоволство на сите нас. Помина сѐ во најдобар ред, имаше добра забава, доста изедени пастрмалии.